Добро дојдовте. Погледнете како Big Stitch ќе ја заврши оваа работна недела. Традиционален колач од вештите раце на Билјана Дебарлиева. Десерт за почеток на викендот. Гостин во студиото на Бекстејдж, Дарио Панковски. Има еден град, го најави враќањето на македонската сцена. Наместо на кафе, биди фрајер и викнија на чај. Продолжи со дупла водка да не биде ладна како камен. Флешбек на Дарио. Денешниот Бекстејдж ќе го започнеме со малку готвење. Секогаш готвиме во друштво, овој пат во друштво на Билјана Дебарлиева. Важи за заштитно лице на Канал 5 телевизија. Билјана Дебарлиева, овој пат ја имаме во бекстејдж, но не во улога на презентерка на сериозни вести од Македонија и светот. Туку во редовната рубрика «Готвиме со». Се фативме веднаш за работа. Може би не сме навикнати да ја гледаме во кујна, но признаваме, одлично се снајде. Она што го имаме на мени беше десерт, и тоа необичен. Туку традиционален. Како прво благодарам за поканата. На почеток ми беше малку чудно, викам леле, сега да, дома си готвам лесно, ама сега треба некаде да готвам пред камера, значи да го погодам она што ќе го правам перфектно да биде. Ова е колач кој што јас уште од најмала возраст се сеќавам дека мајка ми постојано го правеше. Откако јас веќе си создадов, си оформив свое семејство, почнав и јас дома да го правам. Им се допаѓа на сите и најлесно ми е кога треба нешто благо да се направи, да го направам овој колач. Името на колачот, еве со мајка ми кога деновиве и се слушнав и кажав дека ќе треба да го правам колачот, мрсен колач, масен колач, така ми речеме, можеме и традиционален да го наречеме. Мислам дека во повеќе семејства се подготвува, може би секој на различен свој начин, меѓутоа основата е таа. Она што ни е потребно за старт, се основни намирници. Се ставаат 3 јајца, 2 шолји брашно, 2 шолји шеќер, значи истата мерка да биде, нели, како за брашното, така и за шеќерот, 1 шолја млеко, 1 зејтина, ама 1 прст помалку од мерката за останатите состојки. Ставаме прашок за пециво, се разбира, нели, во брашното измешано, и за на крај кога се подготвува глазурата, 1 до 2 чоколади за готвење, во зависност од тоа кој колку сака, нели, од озгора да биде богата таа глазура. Тие се основните состојки, јајцата да бидат на собна температура, не веднаш извадени од фрижидер, а исто така и млекото. Работните обврски не ѝ дозволуваат често да е во кујната, но кога има време, знае да направи изненадување за најблиските. А во тоа и да добие помош од сопругот, керката Ана и синчето Мики. Во текот на работната седмица, да, појадок, речи си и воопшто, нели, се тргнува на работа од сабајле, се оди, кога ќе се вратам некогаш порано, некогаш подоцна, ако се вратам подоцна, нешто што може би бара помалку време за подготовка, ако сум на време дојде на дома, тогаш си ги подготвувам сите намирници и продукти кои што ми се потребни, па ручекот е подготвен за останатите членови од семејството кога ќе завршат со своите обврски. Викендите најчесто се моментите кога и заедно знаеме сите, не само јас и сопругот и керката да ми помогне, Мики синчето, исто и тој знае да се вмеша некогаш во кујна, на децата секогаш има интересно да им помагаат на родителите, нели, во подготовката на јадењето, така да тоа се најчесто моментите, викендите, ако не сме некаде надвор од Скопје отидени, да си направиме еден убав семеен ручек. Што најчесто се готви во семејството Дебарлиеви? И правам и јас, честопати мојата свекрва и мајка ми, па, нели, ќе си земеме јадење од кајник, меѓутоа ги сакаме и полнетите пиперки и оризот со копанчиња и сармата во зима, која што сега одвај чекаме, нели, да ја почнеме сезоната, селско мисо и ред други јадења, еве, грашак од компир, манџа, боранијата. Имаме навистина голем избор на убави традиционални јадења, а керка ми пак сака да си подготви нешто што е поинтересно и помодерно за нејзин вкус.
А што е умилено јадење? Моите деца сакаат најмногу зеленчук. Нешто што е и пред се здрава храна, да, јас сум среќна што ете уште од најмали нозе се научени и се навикнати и ја сакаат таа храна, бидејќи некогаш децата се многу пребирливи, не можете со сила да ги натерате да јадат нешто што не име може би како прво на изглед убаво, а потоа може и нема да го пробаат и не знаат за што станува збор. Гледаме здраво да се храниме колку што можеме, нели, да одбираме барем не постојано да бидеме насочени кон тоа, ама барем неколку обруци во текот на неделата да бидат здрава храна. Кога се готви и се греши, имала ли Билјана досега загорено тенџере? Не комплетно да го промашам, ама се случува исто јадење, еднаш да го направам преубаво да биде, а друг пат нешто да не ми излезе како што треба. И дури самата сум веројатно многу посамокритична кон себе си, отколку што останатите ќе речат, некојаш го правам јадењето, го ставам на маса и уште не почнати да јадеме, велам, ама денеска ова мислам дека не е како што сум го правела друг пат. Ама нели за да ме охрабрат, ќе го пробаат и велат, ама не, преубаво е, супер е, за да не се разочарам. Да, се случува некогаш нешто да се подзаборави, така, па да подзагори или пак некоја состојка која што била, требала да се стави, да сум заборавила да ја ставам, ама во основа не сум имала големи промашувања. Додека ние свртивме гурманска тема, традиционалниот колач се печеше во кујната на Кампионе. 10 до 15 минути беа доволни за крајниот успешен десерт. И не само на изглед одличен, туку и по вкус, кога би требало да дадеме оценка од 1 до 10, не се двоумиме да дадеме 10+. И благодариме на Билјана за викенд предлогот, а благодариме и на трпението на екипата во Кампионе. Пробајте, нема да погрешите. Колегите од Бекстејдж решија денес да не сум сама во студиото, па на моје огромно задоволство, денес заедно со мене е човекот чиј што песни ги пеат и по старите, и моите пријатели, ама и по младите. Дарио денеска заедно со нас и има силна причина за тоа. Добре ден. Здраво Мија и поздрав за сите оние кои гледаат Бекстејдж, а знам дека ги има многу, искрено. И многу кои ја слушаат твојата музика, некако недостасуваше. Не дека многу долго те немаше, ама некако имам чувство како да се презасити. Па знаеш, кога работиш толку многу години, било што да работиш долги години, ти доаѓа момент кога сакаш малку да се ослободиш, да се опуштиш, да се трнеш на страна, да искулираш, што би се рекло. Но доаѓа и период кога почнува многу да ти фали, стануваш зависник од она што си го правил претходно и сакаш да направиш нешто комплетно, едно убаво, убаво дело како што треба. И тоа е баш има некоја конкретна причина зашто е токму овој момент? Не, едноставно сум почувствувал потреба дека треба да ме има, дека треба да снимам нешто ново, сакам да напишам нешто ново, да отпеам нешто ново. Луѓе во бараат нови песни и еве, јас исполнувам желби, волчи на нова година како Дедо Мраз ке имаме нови песни. Добро. Има голема разлика од времето кога беше Дарио многу популарен и сега на македонската музичка сцена. Како ја доживуваш македонската сцена? Има разлика во се, огромна разлика во комплетното време, во комплетниот начин на живење, однесување и се. Исто така и во музиката. Значи тоа беа некој тотално не други 10-ти времења, со многу еуфорија, со многу ентузијазам, со многу љубов. Сега мислам дека сето тоа е малку замрено, парите се во прв план, ентузијазмот и љубовта се малку каскаат од позади, но во секој случај некако функционира. Можеме само да се надеваме, нели надежта последно умира, дека сепак ќе испива она што е квалитетно на површина, или со други зборови кажано, убавите песни ќе останат да живеат, се друго е етер. Најавуваме нов албум кон крајот на оваа година или почетокот на следната. Ајде малку околу тоа, околу стилот, дали е оној твојот препознатлив или ќе има и нешто ново? Па да, тоа ти е добро прашање. Албумот како прво ќе биде до година. Значи дефинитивно, да. Таму негде 2016 година ќе биде. На почетокот на 2016, волчи нова година. Пред нова година повторно ќе ви изненадам со една нова песна. Нормално пред нова година треба да биде малку тотално диаметрално спротивна од ова претходнава има еден град. Тоа ќе биде како што е нормално во очи нова година се прави песна за општо народно веселје. И мислам дека ќе го испочитувам тој ред како што треба.
А тамо некаде на почетокот на годината ќе имаме уште два нови спота, две нови песни, промоција една голема на нов албум. Албумот ќе се вика «Ако силно посакам», по еден фрагмент, по еден стих од една од новите песни. И мислам дека што се однесува до стилот, тоа што ме праша, мојот стил е препознатлив, да, но мојот стил е немање стил. Значи, јас имам од 4 нови песни кои ги чуете во наредниве 3-4 месеци, тотално спротивни музички правци. Значи, имам од се по нешто. Така да ќе биде шарено и весело. Кој ќе се подпише на албумот? Јас ќе се подпишам на албумот. One Man Show. Да, како и до сега, знаеш, многу е чудно што луѓево, јас цел живот тоа го кажувам, луѓево мене ме сваќаат како пејач. Никогаш, после толку многу години, не ме сваќаат како автор или кантавтор. Така, значи, да. Музиката и текстовите се мои, во 95% случаите до сега, до овој период. Така да и целиот овој албум ќе биде, мислам, комплетно подпишан од мене, како автор на музика и текст. Аранжманите ќе бидат веројатно комплетно на Кристијан Габровски, кај кого снимаме во студио се како продуцент. И може би ќе има, мислам дека ќе има и едно-две изненадувања интересни од врвни имиња во нашава музика, кои ќе ми бидат гости како дали со свирење, дали со аранжмани, со нешто, но ќе биде во секој случај интересно. Сезона на фестивалија, дали може би има некоја шанса да те видиме на сцена на фестивал? Па за фестивали со години изнаназад, јас сум кажал, ниш од шанса нема. Не ради друго. Едноставно, тие работи сме ги правеле пред многу години. Фестивалите мислам дека се супер работа за млади пејачи да се измерат силата, да видат кај се, докаде се. Мислам дека апсолутно нема потреба човек со толку многу години искуство, според мене. Не налегувам во другите мислења, дека нема потреба јас да се појавам на фестивал. Ти благодарам многу што одвои време да бидеш дел од Бекстејдж. Некако е логично да завршиме со новиот спот на Дарио, ама нема да го направиме тоа. Туку ќе се подсетиме на топ 5 номери на Дарио, таму ќе имате и дупла водка и ладна како каме. Супер. Кога тргнавме да избераме само 5 од сите песни на Дарио, сфативме дека ќе имаме баш тешка задача. За да го стесниме изборот, решивме да постапиме малку носталгично, па се фокусиравме на постарите. Од оние со придавка ретро, некако ултра фраерска ние викниме на чај. Може ја моли за да добие покана, ама па фраерски го прави тоа. Во фраерска смисла сериозен конкурент на претходната е култната Ладна како камен. И уште една за жените, и тоа ова за оние кои се за 100 години. И после толку години, сега знам ја што си ти. Жена за 100 години. Во оваа топ листа сместивме една на здравувачка со негов подпис. Сонце гледам, сонце не ме гре, дупла водка и век е важно ме. Ке завршиме со ке пеам за нас. Некои луѓе живот цел, седем крај друг. А други патат цел век, затворен круг. Пораката би била, бидете како првите за кои пееше Дарио. Признавам пред сите, не ми е срам. После тебе сум старец, што продише сам.
Тука завршува бекстејдж. Велат сонце за викенд, искористете го максимално. Ако патувате некаде, возете внимателно. Ако пропуштате емисија на бекстејдж, ја гледате на Унет.мк. Останувате на Прва. Се гледаме од понеделникот.